По три недели зимски одмор, од денес второто полугодие започна за 5490 ученици во Штип. Второто полугодие од учебната 2024-2025 година започна со најнормален тек. Значи, условите за настава се обезбедени комплетно. Затоплувањето на училиштата е добро и учениците имаат оптимални услови за следење на наставата. Во училиштата денес тргнаа вкупно 5490 ученика. Мислам дека три недели доволно беа за нашиот одмор и сум среќна што сум овде повторно со моите сокласници. Среќен сум за почетокот на второто полугодие и подготвен сум за нови предизвици. Јас сум повторно спремна за нови предизвици, односно подготвена за нови предизвици во второто полугодие и мислам дека овој одмор кој што го имавме е сосема доволен за да бидеме подготвени за истите. Иако е време на грип во училиштата, отсуствата засега се во просек од минатите години. Наставата започна според предвидениот план и термини. Нема доцнење на учениците, ниту пак има евидентна појава на отсуства на ученици. Пред учениците постојат учебни денови, а учебната година треба да заврши на 10 јуни. Исклучок се матурантите за кои учебната година завршува на 16 мај.